Премиерот Христијан Мицкоски по 10 дена размислување се одлучи да не го праќа писмото до Брисел поврзано со евроинтеграцијскиот пат и сега вели дека такво нешто е беспредметно, бидејќи за тоа е веќе разговарано со европските лидери. Но дали е можно уставните измени да се случат до крајот на годинава, како што за тоа веќе неколку пати оптимистички тврди министерот за здравство Арбен Таравари од редовите навреди. Мицкоски вели дека тие ќе се случат кога Бугарија ќе го ратификува пристапниот протокол на земјава во ЕУ. За да почне процесот на уставните измени, потребно е тоа кое што ние го предлагаме да биде прифатено и ние можеме да го почнеме по тој принцип, а тоа е дека кога бугарскиот парламент ќе го ратификува пристапниот договор на нашата земја во рамките на Европската унија, да важат тие уставни измени, што мислам дека е фер решение за сите, имајќи ја предвид состојбата во која што нефтурна владата, во која што клучниот збор го имаше Бујар Османи. Ваквиот предлог за уставните измени со одложено дејство бил намаса и во разговорите на Мицкоски со претседателката на Европската комисија Урсула фон дер Лајен. Министерот за европски прашања Орхан Муртезани на вчерашниот брифинг со новинарите рече дека фон дер Лајен ваквиот предлог не го одбила, што остава простор за потенцијално решение. Мицкоски не сакаше да коментира, само кратко одговори. Ве молам да му дадеме време на времето. За тоа што ќе се случува во иднина, во многу зависи од престојните избори во Бугарија што се одржуваат утре и дали ќе се избере стабилна влада. За тоа кој посакува да биде на чело на владата, Мицкоски вели дека не може да каже кој во иднина би бил подобар соговорник, но дека сепак посакува да победи партијата на Борисов ГЕРБ, бидејќи е од исто семејство на Европски народни партии.